Израелскиот премиер Бенјамин Нетанјаху седна на обвинителната клупа, една недела откако неговата влада положи заклетва против израелскиот премиер почна судскиот процес за корупција. 70-годишниот Нетанјаху, кој се наоѓа најдолго на премиерската функција во историјата на Израел, во ноември минатата година беше обвинет за измама, злоупотреба на моќта и подкуп. Во еден од случаите, Нетанјаху е обвинет дека промовирал закон кој му овозможил стотици милиони долари профит на собственик на голема телекомуникацијска компанија. За лидерот на израелската влада, судскиот процес кој се води против него представува обид за соборување од власта. Воедно, тој го нападне правосудниот систем на државата. Сведоци сме на обид за воен удар врз премиерот со помош на лажни обвинувања и контаминирани и делумни докази. Јасно може да се види дека се случува нешто помеѓу истражителите и обвинителството. Пред судот денеска се собраа приврзаници, но и противници на израелскиот премиер, а присуство најавија и неколку министри од неговата партија Ликут. Лидерот на опозицијата Јаир Лапид вели дека премиерот се обидува да отежни истрагата и го обвини дека потикнува граѓанска војна. Потикнувањето на Нетанјаху и на неговите луѓе против правосудниот систем е лажно, опасно, насилно и ја премина секоја линија. Нетанјаху се обидува да не поттикне и да не доведе до граѓанска војна за да се спаси од судење. Напиша Лапид на Твитер. Нетанјаху е на власт без прекин повеќе од една деценија, а ќе остане на премиерската функција и во следните месеци додека трае судскиот процес.